Вторник, 11 март, кратки вести во 12 часот. Потенцијалите на аеродромот во Охрид и туристичката понуда што ја овозможува Охридско-Струшкиот регион беа презентирани од заменик-претседателот на владата Александар Николовски на средбата со Јири Пос, претседател на бордот на директори на аеродромот Вацлав Хавел во Прага. При тоа се разговараше да се разгледа можноста за воспоставување на нова авиолинија Охрид-Карлови Вари. На средбата се отвори и прашањето за воспоставување нова линија меѓу Скопје и Прага. Стручен тим од Националната установа Национален конзерваторски центар од Скопје започна активности за обновување на легендарниот воз Киро, кој сообраќал по некогашната теснолинејка до Охрид. Возот е во сопственост на Музеот Западна Македонија во Нов од Кичево и по обновата ќе биде атрактивен музејски експонат за градот. Теснолинејската железничка пруга од Ѓорче Петров во Скопје до Охрид и струшкото село Ташмаруништа беше пуштена во сообраќај на 15 јули 1922 година. За жителите на овој дел од државата оваа пруга, особено вовчето Киро, будат убави спомени. Народот сакал и патувал со славниот воз. За некои, веројатно, тоа било можност за исклучителна авантура, но за повеќето нужна потреба и извор на единствена егзистенција. Сѐ до 1966 година, кога престанал да функционира. Охриѓанецот Леонид Тодоровски од приватното средно училиште Јахја Кемал од Струга е најдобар на државниот натпревар по математика за трета година. Под менторство на Невзат Солак, тој на натпреварот кој се одржа неодамна ги освои максималните 100 бода. Станува збор за исклучителен талент кој Леонид го покажа во повеќе наврати, како на Светската математичка олимпијада во Англија, Јуниорската балканска математичка олимпијада во Сараево, како и на бројни државни натпревари. Покрај Тодоровски, Дарио Павлески од Општинското средно училиште Свети Климент Охридски под менторство на Александра Томоска освои 38 бода и доби пофалница за освоено 13-то место. Времето денес сончево и топло со мала до умерена локална облачност. Дува слаб до умерен југоисточен ветер. Максималната температура во Охрид до 18 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.